Почитувани гледачи, ново издание на серијалот Бизнис клуб на Стопанската комора на Северна Македонија и Трето уво. Со нас вечерва е Марија Кумбаровска Ван Бисиен, ако прочитав. Ван Бесин, да. Така се чита? Да. Знаеш ли белгиски? Во Белгија ние зборуваме два јазици, а ова е презиме кој што доаѓа од холандскиот, од фламандскиот дел. Фламандскиот дел. Да. Да. Од кога е Марија во брак со Ван Бисиен? Па од пред некое време. Значи можеме да честитаме. Да, може да честитате. Ви добра, благодарам. Така. Ето проширување на македонската лоза на секаде. И во Белгија сега, да. А дали господинот е тука тој ден во Македонија? Викендов не е со мене, при тоа посети Македонија неколку пати и многу му се Какви допадна. му се допадна? Па фасциниран е од Македонија. Како е стварно таа релација? Што они мислат за нас? Не преку тебе, него од општите познавања што ги имаат за Балканот. Па мислам дека имаат убаво мислење за балканските земји, особено по старата генерација, кога си уште сме била во Југославија. Да. Тој период. Помладава генерација има некое мислење, ама тие мислам дека повеќе се фокусираат на нивните предизвици и проблеми што ги имаат во последните години. И мислам дека мислењето е добро, скоро и неутрално, но сепак е добро и позитивно. Марија, ти благодарам што дојде од Брисел специјално за ова наше гостување, твое гостување во нашата емисија. Јас низ разговорот ќе кажам како дојде до нашата соработка и ти си сигурно. Меѓутоа, покрај овој серијал, кој што значеше еден голем проект за нас на Стопанската комора за Трето уво, и мислам собрав најдетни луѓе, ние се наоѓаме пред еден предизвик да имаме и нешто што го припремаме понатака. Тоа се вика Македонија нема иднина без спречување на одливот на мозоци. Ти се чувствуваш како мозок кој што е одливен од Македонија? Па сега тоа е специфично прашање. Мислам дека не само јас, има и многу други успешни македонци кои што нажалост не живеат веќе во нашата земја. Придонесуваат за подобри општества во други земји. Прифатени се таму доста успешни. И се надевам дека и мислам дека е редно време нешто да се сработи на таа тематика и да се направат напори. Да. Да се вратат поголемиот. Овде пишува во студијата која што е основа за оваа работа, за овој проект нов, дека денес дури 36% од младите наведуваат неекономски причини како што се лошиот квалитет на образование, слабата владеачка структура, корупцијата, политичката нестабилност и нискиот квалитет на живот. Го објаснува тоа ваквиот тренд. Да, па би се согласила. Мислам дека младите една од причините што одлучуваат да напушта нашата земја не е само од финансиски причини, него и од нестабилноста што тука има. Али 36% и висок процент. Да, тоа е доста висок процент, да. Така. А ево што кажува твојот соговорник денешен, оформените личности кои што завршуваат образовен систем виделе како функционира системите и се наоѓаат пред еден крстопат. Или ќе почнат да живеат и да работат по среден систем како што им овозможува подобра перспектива, или ќе треба да се научат на балканските и троштини кои што мислиш дека нема да ги научиш, објаснува. Интересно. Господинот Бранко Азиски. Да, ова е многу интересно и да, се согласувам. Тоа ме поттикна супругата, често ми вика, ние се припремаме кога ќе одиме кај администрацијата со припреми. Да. Што доведите западњаците ме многу досадно, бидејќи можат на друг начин да се ги решават тие прашања. Точно така. Точно е така? Да, апсолутно. Така да, значи, ние се наоѓаме пред еден предизвик да отвориме сега еден серијал кој што ќе зборува за нашите кои што успеа во светот. А еден од поеклатантните примери што сум го видел, запознал и слушнал си ти токму баш таков репрезентативен примерок и затоа сакам да видиш гостинка кај нас, затоа што да успееш таму каде што си ти, а јас сум бил и сум видел тоа како е, тоа треба да имаш стварно и амбиции и професионализам и
и страдања, и знаења, и маки, а и убави работи, така натаму све која ќе се земи. По секој случај, ние се запознавме во време кога ти веќе беше изградена личност, со свој бизнис, со свој, да речем, мрежа на познанства и низ континентите, а особено таму во Брисел. Брисел е сепак главен град на Европа и има посебно значење и така натаму. Со нашето другарување дојдов до сознание кои што стварно ги немав за тебе и за нашите кои што живеат во такви услови, меѓутоа ти ми ги доближа тие перспективи и мислам дека треба да дојдеме во вин-вин позиција. Дали ќе живееш во Брисел или во Скопје да биде исто. Па моментално сум на релација Скопје-Брисел. Хибридното работење исто ми овозможува почесто да доаѓам во Македонија, да посветувам време со мојата фамилија, моите родители се тука. И мислам дека новиот начин на работење тоа му овозможува на многу луѓе да можат хибридно да работат и ремонт од други локации и секако од нивната сопствена земја. Ти хибридно работиш, а имаш ли хибриден автомобил? Па, имаме нова регулатива во Белгија до 2026 сите автомобили да бидат хибридни. До 26-та? Да. Значи уште Тоа едно. е така, да, тоа е за флотата, работна флота, значи службен автомобил. Моментално немам хибриден, едно време возев ултраелектричен автомобил. Да. И сега возам дизел, така да ќе мора да ја сменам и колата за 2 години. Не за 2 Пошто години. тоа е веќе регулативата и знаете како на запад се функционира нивните регулативи. Бидејќи има многу нејасни зборови во твојата кариера, нешто да разјасниме за гледачите, да се спуштиме на нивоа на кој што секој ќе може да не разбере. Советник за високи стратешки вработувања во одборите и извршните раководства на компаниите се подразбира, така? Точно така. Што значи тоа? Тоа би било headhunting, значи executive search. Значи бараш нешто. Да, ние бараме и назначуваме одбори, извршни управни, извршни директори за избрани клиенти. Секој нас има спецификација и фокус на одредена индустрија. Ги работиме сите функционални функции, значи функционални делови од вработувањето, различни функции во фирмите и ексклузивно се работи за неколку клиенти и целиот процес е добро структуриран, комплициран и секогаш дава резултати. Кој е нарачателот? Фирмата. Фирмата се нарача. Значи, ние сме представници на компании, ние сме лицето на компаниите. Тие се тука или се на друг континент? Или се секаде? Значи, Со мојот кој географски фокус е ИМИА, Европа, Блиски Исток и Африка. Добро. Но и често работам на глобални проекти, каде што седиштето на фирмите може да биде исто во Америка или во Азија. Добро, значи, како искусен професионалец поседува 15 години искуство. Повеќе од 15, 17. По ликот не би рекол дека имаш 15 години искуство. Па добро, многу помала почнав со работа. Веднаш по моите магистерски студии на Универзитетот во Лувен. После неколку месеци почнав. Универзитет? Универзитетот во Лувен. А во Лувен, во Белгија? Да, во Белгија, да. А Антверпен? Антверпен Има универзитет? Има. Освен Диаманти? Има универзитет, исто и доволно и доста добро котиран во светот, но Лувен е еден од подобрите факултети кој што има добро реноме и е меѓународно признан. Мислам дека оваа година заврши 43-ти На рангираната листа на Шангајска листа, да. Браво, тоа е висок процент. Айнховен ти значи ли нешто? Айнховен, таму ги завршив моите додипломски студии, значи бечелор во бизнис менеджмент и маркетинг на Фонтис факултетот. Тоа беше интересно искуство, таму живеев 3,5 години. 3,5 години. Таму дојдов на иницијатива на моите родители и заедно со група на други студенти од Универзитетот Свети Кирил и Методи, Економскиот факултет од Скопје, имавме шанси за достудирање и завршување на студиите во Айнховен. Значи, тоа беше некаква си програма која што делумно беше покриена од сопствени
фондови, значи родителите тоа ни го обезбедија. И така, одредено време помина во Ајндховен. Чекај сега, Ајндховен, мене ми е познат по две работи, по значаен фудбалски клуб така, и по да, Филипс. Така, да. Ајндховен исто. А колка град е големе? Не знам сега точно колку жители има, ама е град кој што е доста модерен, зашто повеќето, поголемиот дел од градот е изграден после Втората светска војна. Да. Добро. И значи Ајндховен и Луен се одредните точки на твојата кариера Точно. према професионализмот. Да. И ти поставија добра основа. Добра основа, пошто година и пол учев на факултетот во Скопје. Прво беше голем културен шок за мене, кога се преселив во Холандија, но исто така, од друга страна, многу научив, затоа што во Холандија не се учеше од книги, се учеше преку пракса. Ние уште од првиот час бевме испратени во компании да работиме со менеджмент тимот на стратешки планови, на извозни планови во одредени земји. И за нас тоа беше откритие и помалку бевме исплашени како тоа дали ние ќе може да се усогласиме и да се прилагодиме на тој систем, но со текот на време свативме дека тоа е доста значајно во бизнисот да практичниот дел, да работиш кога учиш исто и да работиш со компании. Пошто и тоа беше голема разлика кога ќе споредиме на пример Скопје, едукативниот систем со системот во Холандија е многу поразличен. Таму е се пракса, таму е се case studies и се работи со компании уште од мали години. И ние работиме на тој систем, меѓутоа тој е тежок и веројатно и они поминале тежок пат за тоа, али мисламе единствениот, тоа се систем во кој што се образуваат кадрови за потребите на компаниите, али со вештини. Така. Не со она ние како сакаме да го направиме, да учи да не работиш. Така, да. Него работи. За да се стекнат одредени вештини. Вештини кои што после треба да се употребат и така натаму. Предпоставам дека 15 години веќе овозможуваат сериозна заработка. Па да. Нашата професија на менеджмент консалтинг е доста добро платена. Макотрпна е, напорна е, се работи, значи ние немаме работни сати. Ние кога работиме на одредени класифицирани проекти, мора да сме цело време достапни, мора цело време да даваме се од себе и пред се да го знаеме клиентот, затоа што ние сме лицето на клиентот пред јавноста. Клиентот не се открива во јавност. Зависи, имаме клиенти кои што самите функции за кои што бараат надворешни кадри, тоа јавно веќе го кажуваат, но има и одредени ситуации каде што извршниот директор се планира да биде заменет и тоа не сме да излезе во јавност, тоа е малку покомплицирано како процес. Дали има во твоето портфолио значајни личности кои што после ваквиот, да речам, трансфер направен, постигнале подобри резултати од претходне? Па да, дефинитивно има многу бројни личности кои што и мене баш ми е драго кога ќе видам дека останале на таа функција на која што сум ги ставила повеќе од 2 години и испорачуваат и има резултати од нивното работење. Понекогаш што исто фатено и во локалните весници и чувството е одлично. И задоволството е големо кога целокупниот труд и макотрпната работа со тимот ќе биде објавено и ќе биде јавно дека нешто подобро сме направиле за компанијата и за општеството. Католички универзитет во Луен. Да. Ти остана православец? Да, јас сум верник, голем верник. Сопругот е католик? Тој е католик, да. И како е таа работа? Па си наоѓаме баланс, славиме и католички Божик, и православен. Како мојата баба. Да. Викаше внукот мој Бабин Божич. Ова е Бабин Божич, ова е наш Божич, ова е Бабин Божич. Така. Важно, католичката религија имаше своје овде католички универзитет затоа што го финансира католичката црква или? Тој универзитет е доста стар.
следната година ќе наполни 600 години постоење екзистенција. Мислам дека најголемиот универзитет во така наречените ниски земји, Lowlands, Benelux, во Benelux регионот. Да, почетоците почнуваат од католичката црква. Да. И затоа веројатно и останало така. Точно така, да. Добро. И сега кога сме го спомена Бенелукс, далечен крај од нашиот, нема многу додирни точки ни со начинот на живење, ни со начинот на работа и така натаму. А сепак голем број наши иселеници својата екзистенција бараат во тој регион и ние имаме доста иселеници таму. Така. А ако се сеќавам добро и од тие краишта, првите гости 60-тите години доаѓа од Холандија, од тие краишта кај нас и се створи една, да речем, конекција која што е до ден денес. Ќе се шетам во Охрид и ќе гледам, има споменик на Ден Доларс, нивни книжевник, потописец. Така. Или кога ќе одам таму, кога ќе споменам, мислам дека нема холандјанец што не го знае Охрид. Нема, дефинитивно. Омилена дестинација на холандјаните е Охрид. Така. Има многу холандјани, холандјаните многу добро познаваат Македонија. Мислам дека они повеќе ја познаваат него белгијанците. Сега на тоа прашање, зошто баш нашите се одлучуваат да одат во такви земји каде што нема баш многу добри точки. Ќе се надоврзам, јас кога отидов во Холандија беше огромен културен шок за мене, затоа и не ни се видов дека ќе останам таму после завршувањето на моите студии. Јас си добив виза на нолич имигрант и гротото наши успешни македонци се со такви визи остануваат во Холандија и после тоа имаат доста успешни кариери. Но сепак некако многу далечна ми беше таа нивна култура во тој период од мојот живот и затоа се решив да запишам магистерски студии на КАУ Лувен и исто така доста значајно за мене беше тоа континуирано учење кое што го овозможив низ мојот кариерен пат, и компаниите кои што ги избрав во екзекутив стршите ми дадоа шанса да учам континуирано, да се развивам и да покажам резултати. Денес работи како асоцијативен директор за извршни испребарување во меѓународната фирма за организацијско советување во Белгија. Да. Така е? Така, да. За америчка фирма со седиште во Белгија. Ние сме една од најголемите фирми кои што нудат целокупно портфолио на услуги во доменот на човечки капитал. Ние не работиме само executive search, иако почнавме во executive search во 1969-та, со текот на време се проширивме и во други услужни гранки, повеќе на консалтинг, други типови на вработување, аутсорсинг на одредени рекрутерски процеси, како и дигиталниот бизнис. Значи, во тие сфери функционира мојата сегашна фирма, Конотвери, која што главното представништво се наоѓа во Америка, во Лос Анџелес. Супер. Ние имавме период на успешна соработка во воспоставувањето на комуникација со администрацијата во Брисел, што нас не беше потребна, затоа што се очекуваше Македонија многу побрзо да се најде на шините на возот за Брисел, меѓутоа тешко оди тоа се гледа и мислам дека ќе потрае. Меѓутоа, во секој случај низ таа соработка видов дека имаше изградено многу силна мрежа на своји пријатели, познаници во белгискиот живот и во европскиот живот, да кажем, затоа што таму доаѓаат дипломати од секаде. Тоа не е лесно да се одржува, тоа доаѓаат со разни култури, луѓе со разни степени на знаење, образование, комуникацијски вештини и така натаму. Гледам дека добро се носеше во сите тие, да речам, разговори што ги имавме, посети и така натаму. И мислам дека тоа за еден човек од Македонија е многу голем успех и мислам дека таквите луѓе треба да имаат своје, да речем, своје упориште тука во Македонија, затоа што многу можат да допринесат за својата земја. Тоа го чувствувам во сите разговори со тебе. Дефинитивно, мене ми е чест што сум македонка, никош нема да заборам од каде доаѓам и колку што сум можела сум помагала
на нашата земја, да има луѓето да имаат подобра перцепција за нас, да знаат кои сме, кои се нашите вредности и зошто треба да сме дел од поголемото европско семејство. Да. Значи, мислам дека сега е совршено јасно за гледачите, за вас како личност, како човек кој што е во повеќе од 15 години живее во тие краишта, за вашата чудна професија, на прв поглед, која што е многу значајна за нас бизнисмените. Сакам да ве прашам неколку работи вака лично, бидејќи вие можете да компарирате и да споредувате. Дали се точни, вие кажавте дека се точни овие констатации во истражувањето околу Македонија и нејзиниот одлив на мозоци кој што настанува. Што вас ви смета кога ќе дојдете во Македонија во однос на Брисел? Првично рака, одма од прва рака. Па, првично нешто што за многу луѓе е видливо од аеродромот е нечистотијата по улиците. Како да се реши тоа? Како се решава во Белгија? Па мислам, поголемиот дел исто доаѓа од домашната култура на поединци, кои што поинаку размислуваат и неќе да придонесат за почиста Македонија. Но исто така, нивото на организација на јавните услуги и сектори е малку друго во Бенелукс и во Белгија. И друго што ми смета. Па мислам дека тоа Не да заврши без ова. така. Ова е многу битна работа. Па Кој ќе првично погледне човек, јас како што разговарам со луѓе кои доаѓаат како тебе, првично им смета дека сите депони се наоѓаат на видливо место на влезот од градовите. точно така. Така? Што не сме Знам, тоа што така не да сме биде. така да види. Тоа не зависи ни од пари, ни од никакви. Тоа зависи од да речем погледите и ангажманите на првите луѓе на општините. Точно така. Мислам дека иницијативата за рециклирање, за поеколошко согледување на таквите предизвици треба да се обрне на тоа многу внимание за да нешто се промени. Но исто тоа треба да дојде од нас, од граѓаните. Не само од политичарите и од луѓето кои што се на власт. Мислам дека и домашната култура и воспитување исто многу влијае. Да. Второто? Втора работа што ми смета, па мислам дека една од главните причини зашто нашите луѓе си одат од Македонија е несигурноста што тука ја доживуваат секојдневно. Што значи тоа? Конкретно. Па еве ќе ви дадам. Несигурноста на долг рок. Да, Не може да планира ништо. точно. Иако денес светот се соочува, секој во светот поединец се соочува со огромна несигурност, знаеме, имаме 3 војни, економијата не е баш во најдобра состојба. Но сепак мислам дека несигурноста, еве сега ќе дадам еден обичен пример, во Белгија системот функционира. А младите уште од почеток на своето школување се поддржани при школувањето, значи има одредени грантови, фондови, образованието има на доста високо ниво. Кога ќе завршат со образование, точно е планирано кои кадри каде треба да продолжат. Значи тоа, да, планирањето е многу битно и тоа е очигледно. Така да ретко кој останува без работа, несигурноста, значи они немаат несигурност. Од друга страна, економско-социјалните услови се малце поинакви. Белгија е земја која што има доста развиена социјална култура. Кај нас бенефициите на луѓето кога работат и кога не работат се доста високи. И тоа исто им дава некоја си сигурност на луѓето. Ако еден ден изгубат работа или сака да направат пауза од работа, тоа се им е покриено и организирано од државата, што не е случај кај нас. Сигурно си шетала по светот многу. Да. Компарирај ми една држава каде што има подобар систем него Белгија. Па добро, сега јас не би рекла дека Белгија е идеална земја, има доста доволно предизвици и проблеми. Македонија, Белгија и Белгија према Сингапур.
Епа сега не би знаела многу да кажам за Сингапур, не сум живеела таму, ама колку што знам не плаќаат високи даноци како што ние плаќаме во Белгија. Ние имаме една историја на социјално-економски предизвици, која што и новата влада има потешкоти да ја реши, ќе има уште многу работа на тоа поле. Исто така, мислам дека во Сингапур луѓето се поагилни, затоа што сепак тој пазар е малце подинамичен. Историски, белгискиот и европскиот пазар е малце поригиден и помалку се фокусира на иновација и предприемништво. Тоа е исто една од проблемите на Белгија и мислам дека сегашната влада ќе проба да инвестира многу време и енергија на токму поттикнување на предприемништвото преку иновации и финансирање на средните и мали предпријатија и бизнеси. И мислам дека тие сега сваќаат дека треба да се оди напред и треба да има промени. Сваќаат. Да, за во Белгија. А Сингапур, јас мислам дека од тоа што сум слушала од пријатели што живеат тамо, мислам дека животниот стил е доволно добар, висок животен стандард имаат и дека е малку поагилно општество, што се однесува до вештините кои што луѓето ги поседуваат и начинот на кој што треба да се успее професионално. Во секој случај, мене беше споредбата потребно да кажам и да докажам дека и така високо организирани земји како Белгија имаат од кого да учат, од кого да... Точно така. И тоа е еден систем, ова што го споменавте, на доживотно учење, на доживотно компарирање, Да. една моторна снага на движењето на општеството напред. Има ли македонци во Брисел? Има, ама не колку што има во други земји, затоа што пазарот во Брисел е доста конкурентен. Прво, знаете дека Белгија е мултилингвална земја, се зборат 3 јазици, француски, холандски, германски плюс англиски. Да. Така да за да може да се успее во тие земји, прво треба да се пројде од познавањето на тие јазици, особено ако сака да се работи во одредени сектори. Од друга страна има македонци, има луѓе од целиот свет, токму ради европските институции, Европската унија. Ама некако во другите земји. Не сум запознаена со многу македонци Да. решиле да останат во Белгија подолго време. А ние ги знаеме за тоа што во секој случај они или биде во бизнисот, или па бараат пред трансферите некои подршки од нас, или им требаат некакви документи, или нешто. Во секој случај, мене ми беше намерата да кажам дека е потребно и време да мапираме луѓе точки од кои што можеме да имаме секојдневен контакт за подршка на одредени политики во државата кои што се од општ интерес за сите. Многу пати гледав дека имаш активно учествували во Македонија 2025. Да. Го посетив нивниот самит претходната година. Баш бев импресионирана од квалитетот на луѓе, од различните панел сесии. Дефинитивно е самит кој што е водечки во регионот. И баш ги собира најуспешните луѓе од регионот, како на едно место, како би придонеле за сопствените економија и така исто за развој на Македонија. Што е одлична иницијатива и се надам дека ќе продолжи. Ти се често присутна во Македонија, можеш да ги видиш, да речем, и промените на подобро и на полошо. Знаеш, имаш можност да даеш свој коментар, да споредиш компаративно и така натаму. Имаш ли работно со македонска фирма? Дали имам соработувано? Да, со македонска фирма на твоиве проекти. Немам соработувано со македонска фирма, ама имам соработувано со странски фирми кои што имале производствени капацитети тука и седишта во Македонија. Во Македонија. Да. Добро. Имам соработувано со неколку странски инвеститори, али проектот дошол од нивни тематични земји, а не од Македонија. Да. И се проширил во Македонија. Да, така. Добро. Често се гледаме и во Охрид. Да. Охрид е ипак икона и обележи на Македонија.
Исто како што те прашав за Македонија, што е твоето размислување, што би требало да се направи Охрид да се подигне на туристичката мапа на високо ниво? Да. Па како и секаде низ Македонија битна е инфраструктурата. Треба и понатака да продолжуваме да вложуваме во подобра инфраструктура, да се отворат повеќе хотели, затоа што Охрид на мапата на европскиот туризам зема позначително место. Сега гледам дека ќе отвараат авионски линии преку Туи до Охрид и тоа е одлично. Треба да се поработи повеќе на што нуди Охрид, да има повеќе културни настани и тоа тие настани да бидат поврзани со автентичноста на градот, со самата историја што има градот. Да не се бега од историјата, него да се земе како темел на... Така, да. И мислам дека Охрид треба да си остане автентичен. Странците тоа денес го сакаат, доволно туристички места има низ светот кои што се нови и модерни. Ние тоа Охрид може да се понуди, ама нема да ги задржи луѓето. Тие си бараат автентичност, си бараат историја и го сакаат Охрид ради тоа. И треба наравно повеќе да се промовира Охрид, да има повеќе промотори за туризмот, за тоа што е Охрид и локалната самоуправа повеќе да се фокусира, како што кажав, на креирање на некои си различни проекти што ќе привлечат туристи, да се работи на автентичноста и да се прават проекти и планови за еден главен туристички центар како што Охрид треба да биде. Целата таа организација треба да биде безпрекорна. Родена 1985 година. Многу млада. Да. 85 година, јас се сеќавам, беше година мојот крстопат, каде и што во животот, бидејќи заврши високо образование. И можам да споредам сега со твоите саќања и скоро прашањата што ќе ти ги поставам. Какви се гледањата на еден човек на моја возраст и на твои за состојбите во Македонија? А што ме интересира, затоа што ти имаш големо искуство, особено на планот на човековите ресурси. Што јас ги сметам за клучни, затоа што другото све ми личи на голи зидови. Така е? Така. Без човечки капитал не може да функционира ништо. Кај мене прва работа која што ми се врти во главата, која ќе ме прашаат за економијата, е дека ние треба да ги расчистиме темелните принципи на неизното функционирање. За мене темелен принцип на функционирањето е правната држава и пазарните вредности. Што значи за еден млад човек како тебе? Исто е тоа така? Мислам дека и тоа за нас е доста битно. Кога државата правно ќе ни функционира, таа значи несигурност на младите ќе се намали. Исто е битно да се врати образованието на едно ниво кое што беше доста високо ниво. Јас се сеќавам кога отидов во Холандија. Првиот час ми беше по финансиски менеджмент и малку бевме плашени како ќе се снајдеме со изразите на англиски, пошто се беше целото образование, беше и програми на англиски. И професорот се сврти и каже: македонци, не се буните, вие секако сте најдобри студенти на нашиот факултет, да. Значи, уште од времето кога учев во Холандија, ние важевме за едни од најдобрите студенти на факултетите. Мислам дека образованието треба да се врати на тоа ниво. Со реформите што се направија, не се постигнаа саканите резултати. Треба да се поработи, да го вратиме образованието, да ја вратиме вербата на младите луѓе и на студентите, дека може да имаат добра иднина дома во Македонија. Јас кажав две работи темелни, тоа се пазарните принципи на работење и правната држава. Кога мислиме на правната држава, мислиме на правосудството. Што мислите вие, каква е состојбата кај нас? По тоа што следам од вести, од што слушам од луѓе, па не е на некој си добро ниво. Треба уште многу темелно да се работи. А споредмено со Белгија? Па Белгија веќе добро разработен систем. Па Белгија има друг недостаток, што целата таа администрација е доста комплицирана, затоа што е многу бројна. Знаете, ние во Белгија имаме 3 јазични региони, имаме 3
региони, јазични единици, 3 региони и 6 влади. Значи, таа цела администрација го прави комплексно и судството, но сепак постои правна држава И функционира. и функционира, да. Сега, ти баш ме предухитри со образованието, значи јас образованието го сметам како еден као чадор, под кој што треба све друго во бизнисот да се среди, затоа што ако немаме образование за потребите на бизнисот, тоа е основната нишка се. Меѓутоа, кога конкретно покрај овие две работи ќе споменеме, јас мислам и на другите недостатоци кои што мора да се елиминираат кај нас се произлегуваат од овие, и тоа е на прво место корупцијата. Какви се твоите погледи на корупцијата? Корупцијата на доста изразено и високо ниво, не само Јас често викам, не можеш да ја измериш него таа или ја има или ја нема. Така, тоа е точно. Мислам дека корупцијата секаде постои денес, ама кај нас е исклучително изразена и треба да поработиме на тоа. Како викаше, свугде има будала, али код нас е njihova централа. Тоа е проблемот, корупцијата. Второто прашање е прашањето за брзата гасификација на државата, која што енормно ги покачува резултатите на работењето на компаниите и не прави неконкурентни, а и квалитетот на животот. Како е решено тоа во Белгија? Грото од домаќинството се снабдуваат со газ. Со газ. И, да, се користи тоа секојдневно. Мислам дека Белгија беше една од ведечките економии во минатото преку нуклеарната енергија, но сега помалце. Не осетивме многу проблемите што на енергетската криза во Европа, не ги осетивме, но сепак имаат веќе развиен систем и гасификација која што безпрекорно функционира, така да обичниот граѓанин не е многу засегнат. А уште помалце бизнисите се засегнати, што не е случај кај нас. Значи, ова, ако добро те разбирам, на тој план каде што ние имаме проблеми, они имаат висок степен на постигнато на рационализација, али па затоа е слабост администрацијата која мора да биде финансирана и Точно така. И тоа влија на стандардот. Точно така, да. Трето прашање, вака што четврто, ние го рангираме по своите, да речеме, влијанија врз бизнисот, е прашањето кое што кај нас има назив сива економија. Така. Неспроведување и неимплементација на договорените принципи, кои што едните ги става во равноправна, другите во неравноправна положба. Има ли сива економија кај вас? Има, ама не е толку значајна, не е изразена толку. Мислам дека тенденцијата на Белгија и на другите европски земји е поголема транспарентност, но исто така, например, многу често, ретко се користи кеш при плаќање, значи се е тоа електронско. Електронско. И тоа многу ја сузбива тоа. Точно, да. И мислам дека тоа исто би требало да се размисли и да се воспостави во нашата земја, како еден од начините да се намали сивата економија. Значи, горе-долу ги претресовме тие прашања, да се вратиме на основното прашање на човечките ресурси. Значи, сите знаеме што значи и како значи, али ти знаеш како треба да се бориш за тие ресурси кои што се најважни во работењето и во живењето. Да. Што е специфика денеска на меѓународниот пазар на човековите потенцијали и ресурси, што е она што е најбарано, што е она што е најспецифично и што е она што во иднина ќе представува, односно има потенцијал да биде значаен фактор. Да. Сведоци сме дека денес нивото на бизнисот е побрзо од било кога. Тоа исто бара одреден начин на справување со одредени процеси и начин на кој што човечките ресурси ќе бидат ставени во прв план и ќе бидат целосно интегрирани за да функционира најдобро. Така? А досега не бе интегрирани? Досега не бе интегрирани? Па, денес имаме одредени трендови кои што тоа малце го прават потешко, кои што носат предизвици, например, хибридното работење. Многу е потешко кога менаџерот неговиот тим не е физички присутен, каде што е лидерот. И тоа
е еден од првите предизвици како да се мотивира тимот и да се раководи, да се менаџира тимот. Втора работа е дисруптивната технологија, каде што ја гледаме насекаде. Колку таа придонесува и колку ги прави тие односи безлични, е само прашање, кој што исто често ни поставува на нас во менеджмент консалтинг бизнисот. Таа блискост и непосредност помеѓу луѓето веќе е значителна. Значи, тој гап, таа разлика се зголемува. Така, да. И тоа е исто еден од поголемите предизвици како човечките ресурси треба најдобро заедно да се согласат и да работат. Кога имаш тим луѓе од твојот тим кои што се во Азија, например, аз често работам со нашата канцеларија во Азија, во Манила, малце е покомплицирано како тоа безпрекано да функционира. Многу повеќе време се дава на процеси, на разговори како проектот треба да се направи, како да имаме deliverables, да се испорачи сето тоа. Значи, колку што технологијата ни обезбедува сме подобри и да сме поефикасни, од друга страна, таа човечка непосредно се намалена и исто така си има своји негативни последици. Има своја цена што треба да ја плати. Дефинитивно. Вештачката интелигенција, многу луѓе сметаат дека вештачката интелигенција ќе уништи многу професии, особено нас во менеджмент консалтинг, но вештачката интелигенција е само алатка која што ние ја користиме секојдневно за да сме поефикасни, за да сме подобри, за да сме побрзи, за да носиме заклучоци базирани врз податоци и факти. Но сепак главниот одлучувачки стратешки дел не може да биде донесен од вештачка интелигенција. Многу пати на разговори со странски представници сум слушал за квалитетот на работната снага од бивша Југославија. Да дојдеме денеска во ситуација да увезуваме ние работна сила од Бангладеш и од Непал. На што е резултат тоа? Па, гротото луѓе одлучуваат да се иселат надвор од Балканот. Особено луѓето кои што би биле на високи позиции, на лидерски позиции. Не успеаме да ги задржиме и тоа е, мислам, дека главните причини да имаме дефицит на одредени кадри, исто така на кадрите кои што се, ние ги викаме blue collar workers, да увезуваме од други земји, малце е чудно. Тоа е можеби фактот зашто мислам дека новата генерација не би сакала се да работи. Него одбрано. Да. Тие се баш генерација која што знае што сака, која што сака да има цел и која што ако таа цел не е компатибилна со нивната лична цел, нема да се нафатат на тоа. Значи, целиот тој мајндсет, начин на размислување е многу другачи него кога тоа било порано во бившата Југославија. Кога требало да се работи, да се испорачува, да се постигнува цел и да се оди напред. Тој мајндсет денес е малце поразличен. Различен. Да. Често имаме слушано тука дека сите проблеми започнаа со бегалската криза која што милиони сирици однесе на работа во Западна Германија, па после тоа за кризата која што настана таму и така натаму, до овие сега за расчистување после паѓањето на режимот на Башар ал-Асад, за која остаде огромно бегалци по другите земји, дека тоа било квалификована работна снага и дека свесно е тоа направено. Зошто кога сите знаеме за таков капацитет и значење на човековиот капитал, зошто тој не може да добие израз на врхунски критериум кој што ќе определува тамошниот развој на општеството на начин на кој што досега не сме, можете да видиме ова што велиш да работи од дома, да е мобилен, да е подвижен и така натаму, него треба да се прават разноразни сценарија за нивно доселување и селување, прилагодување на нови општества и така натаму. Негде одиме напред и можеме да ги решиме тие работи на цивилизиран начин. Така. Па да, тоа мислам дека не постои многу фирми кои што
таквите процеси ги поддржуваат и може конструктивно да решаваат и да нудат решенија за такви начини на работа. А за тоа треба да постојат такви консултантски фирми како што е сегашнава каде што работам, која што го следи капиталот на труд и човечкиот капитал низ различни сфери. Не е само запослување, мотивирање и Тоа каде ќе се најдат, така, да. кога се реагира. Да. Затоа и ние функционираме во различни индустрии. Не работиме само со најголемите компании во светот, исто работиме со јавна администрација, со влади, работиме со непрофитен сектор. Токму за да дадеме експертиза, процеси и знаење како би подобриле перформанси и начин на функционирање на предпријатија, па не само предпријатија, туку зборуваме и за заедници за општества. За општество. Да. Според вас и според вашите предвидувања како ќе се развива пазарот на трудот во Европа во наредниот период? Да. Па мислам дека, ете веќе спомнав, хибридното работење ќе има свој ефект. Вработените и луѓето ќе сакаат да се пофлексибилни, да имаат таа флексибилност и таа флексибилност да им е потврдена од работодавецот. Да бидат целосно прифатени во средината каде што се, веќе тоа е еден дел од инклузивноста и диверзификацијата на работниот труд. Втора работа би било, според мене, вештачката интелигенција. Секоја компанија треба да се фокусира на обезбедување на курсеви за доедукација и доквалификација на своите работни кадри према барањата на вештачката интелигенција. Знаеме дека вештачката интелигенција ќе има голем ефект во одредени индустрии како фармацевската, како финансиските услови, банкарството и сите тие индустрии кои што вклучуваат исто така некој си производство. Вештачка интелигенција ќе даде големи бенефити, но треба да постојат и луѓе кои што ќе ги имаат тие вештини за да може да работат со вештачка интелигенција и тие резултати да се видливи. Како стоиме со модата? Па мислам дека пратам мода, сакам мода и имам некој системчен вкус за се што е убаво и што е естетско. Дали белгиките исто прават тоа? Па секој си има свој начин на искажување на своите модни желби и избори. Но јас мислам дека сепак на Балканов повеќе сме модерни и помодерни сме и Баш ме интересира тоа како ќе го прокоментира, зошто? Имаш ти размислувано? Па не сум размислувала. Мислам тоа доаѓа од себе си како личност, кои ти се приоритети, како сакаш да изгледаш и самата мода и начинот на кој што човекот изгледа многу кажува за самиот себе. Така, дали посветува, дали точно така. Да. Хоби? Имаш ти? Имам многу малку време да имам хоби. Тоа значи дека добро го користиш. Точно така. Ако е малку, тоа е... Па, ако се смета за хоби, посетувањето на фитнес центар, џогирање. Добро, тоа е составен дел и на професијата денес. Точно така, и на некој си самиот животен стил. Па, хоби, ете, нека биде еден стартап кој што го започнав пред некој период со уште 2 партнерки, каде што сакавме да произведуваме женска колекција изработена со филиграни и срма. Доста време потрошивме енергија на изработката и на целиот концепт за да го оствариме, ама некако таа идеја се раздолжи и никој од нас не најде време доволно да се реализира. Така, не знаеш кога ќе се реализира. Така да, хоби се што е поврзано со креирање и дизајнирање и да. Омилено место во светот? Па вака, многу сум прошетала, сум посетила... Ван Белгија и ван Македонија. Последно би сакала да ја посетам Америка и Лос Анџелес. Не сум била во Лос Анџелес. Лос Анџелес не се. Не сум била и некако ме влече западниот брег на Америка. И не сум била се уште во Азија.
Така да желба ми е да ја посетам Азија, Зависи. Сингапур, што го зборевме, да. Јас прв пат бев 90-та година и можам да кажам дека една од трите дестинации што би сакал секогаш да ја посетувам. А каде бевте во Сингапур? Сингапур е најкраткиот пат за бродовите помеѓу Индискиот и Тихиот океан. Сега може да замислиш што значи тоа еден таков интензивен, да речем, сообраќај воден, да мораш ти да застанеш на една точка. Тоа е Сингапур. Да. А за чистотата не скам да зборувам, боле Така. не сум видел, значи почисто место и така натаму. И одам колку што можам, сакам да одам таму и сакам да такви точки во светов како што е Сингапур, како што е Босфор, Истанбул, каде што влегуваш во море со 6 држави, а низ една точка, низ еден канал. Нью Йорк, Менхетан, исто така предизвик. Така да имаш, ти си млада и ќе имаш можност да видиш, али типувам на дестинации веќе кои што не можеш да ги видиш со работата. Во овој дел од работниот, мислам, кога течеше работниот век, ги посетував местата каде што имав додир со бизнисот. Али сега сакам, ако поживееме, да одам на места каде што нема врска со бизнисот, него има со други нешта и така натаму. Такви има многу. Енкоридж на Аляска, или на Камчатка, на лов на бели мечки, или такви, има повеќе дестинации. Те привлекува ли тоа тебе? Па да. Би сакала да одиш во Сакала авантура? да прошетам по. И не се плашиш. Во никој случај не. Ловиш кадрови, а да ловиш животни не е исто. Точно, ама. Луѓето касаат, а животните може да те убијат. Тоа е тоа, континуираното учење, се може да се научи. Ако се сака. Ја се совладам. Милена кола, рековме електромобила, Омилена кола. А сега службено, да, мислам дека електрична не минува дека следната мора да биде електрична. Службено возам Audi Q4, допре некое време возев собствен Мерцедес, C-купе. И љубител сум на убави автомобили, елегантни автомобили. Елегант. Да. Кој ти беше најдобар од сите досега што ги промени? Па ја мислам Мерцедесот, така беше, многу ми беше близок до мене, до себе, самиот изглед и перформансите. А исто едно време службен автомобил возев и Jaguar, I-Pace, и тој не беше лош. Тој беше целосно електричен. Тој беше целосно електричен. Само аз го имав во периодот кога во Брисел се уште немавме многу станици за полнење на електрични автомобили и ми беше секогаш предизвик да резерварот да ми биде на 300 км рейндж, за да можам да безпрекорно да возам и да функционирам низ Брисел. Во Брисел доаѓам на 27 овој месец. Средиот Коморски инвестиционен форум ќе гостин на Европската комисија. Имаме значени состаноци. Има ли нешто ново да видам сега? Се гради ли нешто крупен објект, некој значаен? Па, имаме сега нова влада и они најавуваат многу нови проекти, инфраструктурни. Така да, ако имате време, треба исто да го посетите заедничкиот наш пријател. Да. Жошлуи Буше, кој што сега е дел од владата. Така да, Белгија има многу предизвици кои што треба да се соочи и мислам дека избра одличен тим за тоа да го овозможат и да просперираат понатака. Белгија била држава стотици години назад и ќе биде и понатака сигурно. Каде се гледа Марија во наредниот период? Па мене вака ми одговара, помеѓу Македонија и Белгија ми е идеално. Било идеално. Да. Сега ќе видиме што иднината ќе донесе. Иднината за мене ќе донесе невообичаени решенија кои што ќе одат многу побрзо од денешните. И треба човек да е прилагоден до тоа, иначе да предвиди точно никој не може. Али ако ти знаеш кон која цел се стреми општеството, со која брзина оди ќе се прилагодиш, затоа што сигурно е дека ти ќе се прилагодиш на општеството, а не општеството да тебе. Така, точно. Така е. Мораме секогаш да бидеме спремни да се прилагодуваме и мислам дека тоа е една од главните карактеристики за да успееш денес, да си прилагодлив, да си агилен и да си спремен да учиш и да одиш напред.
Мене ми беше драго што поразговаравме, ние остануваме во комуникација, нашите проекти стојат и мислам дека ќе добијат забрзување. Тоа значи дека и отварање на наше представништво во Брисел. Тоа значи и развој на проектите со кои што работиш и професионално да ги прошириме и на Балканот и на другите држави. Тоа за мене значи и организирање на голема конференција на која што би ги спојиле американските бизнисмени од македонско потекло и нашите во Коморскиот инвестиционен форум во Брисел. Тоа се и други работи за кои што сме разговарале. Сето тоа носи една динамика пред нас. Сето тоа е дел од животот и од турбуленциите, али од бизнисот нема сигурно да се откажеме нејасните. Дефинитивно не. И отворена сум за соработка и сакам да ви се заблагодарам за поканата си, когаш ми е драго да поминеме време заедно, квалитетни муабети, бизнис муабети. И ви посакувам се најубаво во понатамошната работа со комората. Значи, следниот наш предизвик, кажав на почетокот, сега повторуваме да ги мапираме, односно да создадеме една база на наши луѓе од твој профил кои што се по светот, кои што се значајно позиционирани, кои што можат да допринесат и да почнеме да комуницираме меѓу себе. Тоа е следниот проект на Стопанската комора и на владата на Република Македонија, кој што па после треба да донесе бенефит на економски план, затоа што готово е сигурно дека бизнисот во наредните 10 години ќе биде пред политиката. Да, тоа е одлична идеја, зашто Македонија има и капацитет, има и потенцијал и треба тоа да се усогласи и да се оди напред и да се работи. Се гледаме во Брисел. Благодарам, се гледаме во Брисел.